Звукот на смртта те занесува да спиеш. О, младичу, разбуди се. Имаш поле озвучено од билки и мотики. Утринското сонце е голема трпеза, на која орачите го кршат својот леп. Пладнето крие црни конци на ногите. Ти под себе си закопал камење и месечина. 10 конјаници од заседа долетуваат како бранови страв. Нежна билка ти ги врзува прстите за земјата и не те пушта. Се додека не и доделиш, замрачен бакнеш среде пладне. Од тревата се крева хор на мртвите љубовници. Разбуди се, о младичу, мојот брод граден од винова лоза, со засипнато грло е на море. Има час кога се е мртво од сон. Има час кога се проучувам дали сум луд. Вечере и доаѓаат многу луѓе да те разбудат. Ти ја црташ картата над звездите и длабоко дишеш. Разбуди се, о младичу, и раскажи ни ги сонувите. Па на убав конј ќе одјаваме до железна река, да не освежи ветрот од водениците. Со ранет цвет ја закопчувам кошулата од ветер и влегувам дома. О, љубов, кажи со каков пијалок се служиш во сонот, што не се разбудуваш. О, љубов.